За разлика од претходните години, кога субвенциите ги добиваа во првите месеци од годината, оваа година тутунопроизводителите, особено од Прилеп, Кривогаштани, Новаци и од другите општини во Република Македонија, субвенциите сѐ уште ги немаат добиено. И тоа е огромна и директна штета за илјадници семејства. Тутунопроизводителите со парите од субвенциите набавуваат потребни репроматеријали за следната реколта, но за жал оваа година беа приморани секој да се снаоѓа за набавка на репроматеријали, бидејќи исплатата на субвенциите доцни со месеци. Луѓето се задолжуваат по земјоделските аптеки за одложено плаќање, што ја подигнува цената на репроматеријалите кои мора да ги набават, само поради тоа што субвенциите сѐ уште ги немаат добиено. Тоа не е фер кон оваа категорија на граѓани, кои со мака ги стекнале тие субвенции. Дополнителен револт кај тутунопроизводителите создаде изјавата на министерот за земјоделие, господинот Николовски, кој минатата недела даде изјава дека субвенциите за тутун се исплатени. Тутунопроизводителите со денови чекаа пред банките, но субвенции не им се исплатени. Според нашите информации, на повеќе од половина тутунопроизводители сѐ уште не им се исплатени субвенциите. И токму затоа го прашуваме министерот за земјоделие зошто се направи илјадници граѓани да чекаат пред банките за да видат дека субвенции нема.